некогаш чисти и атрактивни. Денес се почесто води во кои пливаат пластика и фекалии. Дебарско езеро и Глобочица, двете вештачки езера на Црндрим, освен што важат за најбогати со вода, служат и како басен за сиот отпад кој се испушта без да биде преработен. Колку природата се потрудила да даде, толку човекот дал напори за да земе. Кеси што пловат сами, лименки, стари чевли и многу пластика. Кога само малку ќе падне водата, Глобочица на крајбрежје го исфрла сиот срам на човекот. Силикатните ендемски алги со црна боја и го дале името на реката Црндрим. Во вкупно 56 километри на наша територија, вообичаен тек има само на потегот од Струга до селото Ташмаруништа. Напуштајќи го селото на север, реката влегува во Клисура. По Клисурата почнува да се заезерува. Но еден од поголемите проблеми на Глобочица и Шпиље започнува од овде, од селото Враништа. Пречистителната станица е изградена за да ги преработува отпадните води од Струга и околината. Во 60-тите години, на отварањето, германски представник, за да покаже дека тече чиста и прочистена вода во Дрим, наполнил чаша од цевката и ја испил. Шеесетина години подоцна, Страшо Кьосески и Танче Гавриловски не смеат ниту да помислат на такво нешто. Велат, сведоци се на фекалии кои најчесто, наместо да бидат задржани и преработени во станицата, само поминуваат преку неа и во иста состојба преку цепките се влеваат во Црндрим, кој понатаму ги носи кон Глобочица и Дебарско езеро. Вака е десетици години. Танче е концесионер. Им наплаќа на рибарите што ловат риба, но вели дека има проблем да собере пари кога од цевката истекува секакво ѓубре. Плаќаат, кој плаќа? Кој гледа каква е водата, не иде ни на риби. Не сака да иде, кој ќе е таква водата. Што ви велат кога ќе им побарате пари? Пари да ти дам за лајнарникон, што течи, така ми вика, ците ме шта ни тајаво. Тој од Враништа, прв тој ќе ми го кажи тоа, и би го кажувал. Пред две недели имавме протести, три пати, блокиравме патот во село Враништа. Поради колекторскиот систем, водоводната мрежа и ред други забелешки што се ги имаме ние. Али пред се за колекторскиот систем. И? Ние како местно население, плаќавме 5 години, местен самопридонец, ни запирае на плата у ствари, за изграба на колектор. И ден денеска селото наше не е приступено на колектор, е во селото на километар. Од оваа вода кај што излегува, би купиле вие риба? Јас не сум ни пробал риба. Од тука не пробувам, пробувам од Струга. Купувам ја од Струга. Зошто од овде не пробувам? Гнасна е водата, зошто? Страв ми е. Мирисање едно, смрдење е друго. Смрди, не мириса. Ужас е. Од тука се осеќа во селото, луѓето, на работа која ќе одат не може да дишат. Од Државниот инспекторат за животна средина за Разбистри се вела дека се врши инспекцијски надзор дали воопшто е во функција пречистителната станица во Враништа, со која управува јавното предпријатие колекторски систем. Од инспекторатот вела дека не можат да кажат ништо повеќе за случајот со деградирање на Дебарско езеро и загадувањето на водите во езерото, бидејќи МВР Дебар и обвинителство Дебар водат предмет пред правосудните органи. Други случаи на загадување на езерото од индустријата кои се во надлежност на инспекторатот не се евидентирани. Но има ли основ за страв за здравјето на мештаните? Снимките од загадената вода ги споделивме со професор Васил Костов од Институтот за сточарство. За него ништо не познато. Тоа сум го гледал, сум бил таму, и на Глобочица и на Шпиље. Сум го гледал во живо. Што значи ова за живиот свет, за рибите, професора? Секако ништо убав. Ај сега... Знаете, конкретни истражувања
за влијанието на, на тие отпадни води на, на рибна фауна во Глобочица и во Шпилјане, никој не работел, немаме такви, такви податоци. И можеме да шпекулираме сега од литература и од предходни сознанија како би тоа влијаело на, на рибите. Прво, немаме податок што се влегува во тоа што ми го покажате, што излегува од таа та цевка. А меѓутоа, тоа е и дел на свеста на жителите во селата околу Глобочица и Шпилја. Јас на неколку пати сум фаќал вреќи со, со шути, со отпад на, на најадица, мислејќи дека, дека е риба. Значи, тамо се мештаните научени да не ги користат контейнерите, не знам ни дали воопшто имаат контейнери, него целиот комунален отпад се спакува во, во црна вреќа или во обично најлонче, се излегува пред куќа и се фрла во, во река. Тоа е пракса, тоа редовно се случува во сите села околу, околу Глобочица и околу, околу Шпилја. И треба да се работи со тие луѓе. Едноставно, нивде им се смени менталитетот да оној цврст отпад, барем видлив, што ние го гледаме, секој ден не влегува во, во тие води. Во кусата обиколка со нашите домакини во Струшко се уверивме и самите во она што го зборува професорот. Напукната цевка со отпадни води директно тече во реката, а околу неа шут насекаде. Нашето огледало. Од Управата за хидрометеоролошки работи велат, неколектираните и колектираните отпадни води ги оптеретуваат езерата со 46%. Земјоделството исто така голем проблем. 300 килограми тешки метали исто така завршуваат во црн дрим на македонска територија. Анализата на податоците покажува дека квалитетот на водите во изворот Свети Наум е со добар статус. На излез од Охридско езеро во Струга, исто така квалитетот на водите е со добар статус. Меѓутоа, како се оди надолу, пред влез во Глобочица, имаме веќе доста нарушен квалитет на водите на река Дрим, имаме големини концентрации на фосфати, на НО2 кои се за фекално загадување индикатори, хемискиот, та потрошувачка на кислород исто така е во нарушен статус, модерет, што значи имаме притисоци врз ова водно тело и тоа влегува со слаб статус во акумулацијата Глобочица, па на тој начин и акумулацијата се загадува и доаѓа до нарушен добар статус, односно акумулацијата се изврши едно мерење во литоралниот дел на водите и покажува дека ние во слаб статус, а истовремено акумулацијата беше во цветање на алги. И дебарската акумулација исто така имаме зголемување на фосфатите и цветање на алги во тој период. Меѓутоа, Радика и Дрим, последното водно тело кое излегува од Македонија и тече во Албанија е со добар статус. Од Хидробиолошкиот институт во Охрид, по бројни анализи и испитувања, она што со сигурност велат дека влијае лошо на животинскиот и растителниот свет се честите варијации на нивото на акумулацијата. Живиот свет и по течението, и по и во акумулациите веќе е променет. По течението до формирањето на акумулацијата Глобочица, рече си, остана тоа како што бил предходно, меѓутоа, со намалувањето или со честите варијации на нивото на две акумулации, на Глобочица и на Шпилје, имаме лошо влијание врз растителните и животински свет. Ради тоа што тие осцилации на двете акумулации се доста високи, може би не толку многу на Глобочичкото езеро, колку што е на Шпилје, на акумулацијата Шпилје или на Дебарското езеро. Така да во Дебарско езеро, кое што е сепак во сливот на реката Дрим, имаме варијации од 20 до 30 метри. Кога ќе имате едно спуштање на, на нивото на водата и повлекување на водата за 20 или 30 метри во хоризонтала надолу,
Значи, целиот оној животински свет и растителен свет кој што бил на обалата, не може да го следи брзото спуштање на водата или загубата на водата, па така тој во тие суви периоди на земјиштето покрај акумулацијата полека умира и тешко се возобновува после наредната година или која водата ќе се подигне, тешко се возобновува и целиот тој растителен што бил и животински свет кој што бил оштетен на овој начин. Во втората половина на 20-ти век направена е и вештачка бариера за миграција на рибите, но и на останатиот растителен и животински свет на двете акумулации. Двете брани се градени 60-тите години. Во периодот кога се градени браните, свеста и нивото на свест кај човекот за заштита на животната средина бил многу различен од оно што ние сега го перцепираме како нели заштита на животната средина, посебно на видовите на риби. Примарна цел на двете брани е производство на електрична енергија и тоа е нормално еден од приоритетите во државата бил, е и ќе биде. Тоа е тоа. Во периодот кога се градени браните, постоел Заводот за рибарство и старата институција Хидробиолошки завод во Охрид, кои што како основа во нивното постоење и задача била да внимаваат на биодиверзитетот, да се грижат за рибите во нашата земја. И уште тогаш се направени проценки и студии за влијанието на браните врз рибите. А најголем проблем тогаш била пресекувањето на патот на миграторните риби, а најзначајниот секако е Ангуила ангила, односно европската јагула. Патот на јагулата во нашата земја е целосно прекинат, не само со градењето на двете брани. После имате во Албанија уште три, мислам дека се веќе четири големи брани, така да и да помине, кај нас ќе застане во тој дел. Плюс треба да се има во предвид дека од многу одамна на Дрим постои инсталација за ловење на јагулата, тоа е познатиот Дајан, каде што најголем дел од јагулата што поминува од Охридско езеро и тргнува на оној пат Садбен до Сарагасово море е ловена во тој систем, се ловени 10 до 15 тона јагула годишно од Охридско езеро. Е, сега, кога се правиле браните, било интервенирано и било побарано да се направат рибни патеки за јагулата. Има и готови проекти, уште од тој период, од 68-70 година, се направени проекти за рибни патеки. Меѓутоа, тогашната политика и раководство пресметале дека е неисплатливо и дека е многу скапо да се направат тие рибни патеки. И дека, како факт, го имале и ловењето на јагулата, како стопански вид, во Дајанот, така да донеле одлука да не се прават рибните патеки на двете брани, на Шпиља и на Глобочица, туку електростопанство на Македонија тогашно е задолжено секоја година да врши порибување на Охридско езеро со одредена количина, строго дефинирана, секоја година. И тоа во минатото од функционирањето на браните, од кога се затворени, до скоро и функционираше. Секоја година електростопанство распишува тендер за набавка на јагула и Охридско езеро се порибува со јагула. Е, сега имавме еден период од 5 до 6 години каде што е прекинат тој систем, односно Охридско езеро не е порибувано со јагула. Причина за тоа е обезбедувањето на подмладок. Најголемиот дел од јагулата, односно јагулата која се порибувала во Охридско езеро, во минатото се набавувала од Франција, а во последните години и од Грција. Од рибници, каде што таа се одгледува во аквакултура, а после ќе ви зборам како се одгледува и зошто се одгледува во аквакултура. Меѓутоа Европска Унија донесува резолуција со која што забранува извоз на јагула во земји што се надвор од Европска Унија и Македонија некои 5 години или 6, не ме држате точно за збор, нема ни можност да набави јагула. Минатата и предминатата година таа бариера е надмината и Охридско езеро е повторно порибено со јагула и тоа со солидни количини. Патот на јагулата до Саргасово море е пресечен одамна.
но по се изгледа пресечена и конекцијата човек-природа во нашата земја. Додека трае безидејноста за заштита на природата, остануваат само спомени од убавите времења за Дрим, Глобочица и Шпиље. Ја, како дете памтам, ова река беше една од најчистите реки во Македонија.